Преку спорт до здраво срце. На овој начин денеска Одделението за социјална медицина и Одсекот за промоција на здравје и здравствено воспитание при Центарот за јавно здравје од Прилеп во соработка со Гимназијата Мирче Ацев го одбележаа 29 септември, Светскиот ден на срцето. Загрижувачки се статистиките на Светската здравствена организација за кардиоваскуларните заболувања. Секоја година бројот на лица кои се заболени или умираат од болести на срцето и крвните садови се зголемува. Оваа година овој ден се одбележува по слоганот да дадеме ветување дека ќе се храниме здраво, ќе бидеме физички активни и ќе ставиме стоп на пушењето. Тоа потекнува од таму што нездравата исхрана, физичката неактивност и пушењето, а воедно прекумерната телесна тежина, диабетот, стресот и хипертензијата се најголемите ризик фактори за појава на овие заболувања. Со тоа ветување што го даваме ние, даваме можност да одбереме еден здрав стил на живот и да ги модифицираме ризик факторите со што би ги превенирале кардиоваскуларните заболувања. Тоа ветување го даваме за нашето срце, за вашето срце, за сите наши срца. Само 8% од повозрасното население е физички активно, а 30% од помладата популација има некаква физичка активност. Говорат бројките од една студија спроведена во 2015 година. Светскиот ден на срцето денеска беше одбележан со играње одбојка со цел да се промовира важноста на физичката активност во борбата против кардиоваскуларните заболувања. Ние всушност и ја поддржуваме пораката на Светска здравствена организација за важноста на физичката активност. Светска здравствена организација промовира физичка активност во траење од 150 минути во текот на неделата, како би се намалил ризикот од кардиоваскуларни заболувања за 30%. Со оваа физичка активност, а и со прифаќањето на здравиот стил на живот, односно здравата исхрана, потоа намалувањето, редукцијата на прекумерната телесна тежина и дебелина, избегнувањето на пушењето, употребата на алкохол, контролата на стрес, ние сето тоа го прифаќаме и прифаќаме еден здрав стил на живот. На оваа глобална кампања за здравје на срцето и превенција од кардиоваскуларните заболувања се приклучи и Гимназијата Мирче Ацев. Младите кај нас посветуваат, и ние возрасните посветуваме доста внимание на физичката активност на децата и на часовите и на воннаставните активности. Нашето училиште е познато како центар на млади спортисти. Речиси секогаш сме активни учесници на државните натпревари во сите спортови, мал фудбал, голем фудбал, одбојка, ракомет, кошарка. Гледаме да вклучиме што повеќе деца, а и самите часови на физичкото воспитување да бидат адаптирани на потребите на децата, за да можат тие да се оттргнат од компјутерите, барем за момент, или од мобилните телефони и да посветат внимание на здравјето. Инаку, целта на Светската здравствена организација е до 2025 година бројот на кардиоваскуларни заболувања да се намали за 25%.